Граѓаните не веруваат дека кризата ќе ги остави сите артикли на рафтовите и на пазарот. Убедени се дека некои или ќе ги нема, или ќе бидат поскапи. Па, можеби ќе ги има, но не е сигурно. Да се потрудиме сега додека е време да си набавиме тоа што треба, бидејќи чекајќи некогаш останеш на празно. Ќе ги има, ама цените кој знае какви ќе бидат. И без тоа сега у маркетите се многу повисоки цените отколку на пазар. Има, доволно има, али прилично се скапи. Ќе прекарат народот. Надаме се да ги има, па ќе видиме. Иако постои сомнеж околу тоа дали храна ќе има или не и по која цена, граѓаните сепак не се за големи залихи, затоа што, како што велат, никој не може да знае што ќе биде утре. Не, залихи не. Тоа е излишно да се прават залихи и тоа е една мала наша навика, провинцијалска навика. Домашна залиха, па добро, зависи кој каква фамилијата е и треба да се направи нешто. Не, не треба залиха, има. Има си се по маркетите. Само да не се брза, да не се зима толку многу. Не треба многу, малку. После па ќе фрламе, па, ако има доволно и така. За разлика од граѓаните, политичарите убедуваат дека сите артикли ќе бидат достапни и во маркетите и на пазарите. Обезбедуваме доволно храна за сите граѓани, леб, брашно, млеко и зејтин ќе има. Есента ги нуди сите земјоделски производи, а засега маркетите се со полни рафтови, но прашањето е колку од граѓаните имаат пари за да обезбедат и минимални зимско-кризни резерви.